Нас ни оди во прилог, а тоа ќе биде услов во првите 100 дена од една влада да се донесе измена на изборен закони, затоа што тоа е најфер систем, една изборна единица, сите на куп, практично како па да видиме кој да видиме кој колку тежи, да. А не вака со геримандеринг, со нати го дај ми го, со вештачки креирани изборни единици. Ние практично во Источна Македонија ти требаат од 8 до 10 илјади гласа за пратени, а во Западна ти требаат 6 илјади гласа. Е како е бе тоа правично? Така е. Или е исто еднакво право на глас, како е? Како ваму со 6 пратеник, ваму со 8,5 или со 10? Не може. Затоа е една изборна единица, ние сме унитарна држава, не сме федерација и од тука да се видиме кој колку. И друго, забрани етнички партии, нема етнички партии, не постојат. Забрани коалиции предизборни, а не вака 25 партии се шлепаат и они имали. Па ке имате 25 партии. Левица сама против сите иде, така? Ние сме сами. Сами пред избори, а после избори групирете се како сакате.